Видео, дечки, ќе пробаме да видиме, да откриеме колку видеа може на YouTube да се постават во еден ден. Вака сега. Знам, порано јас имав еден канал и стварно во еден ден имав клаено баги видеа и тогаш ми се појави дека може 100 видеа. И дека треба да се причека одреден период. Мислам дека беше, да, 24 часа беше. Сега пак, имав направено еден канал, друг, таму кладов негде околу, па не знам, десетина видеа првин и ми напиша дека надминат ми е лимитот и дека треба да чекам 24 часа. Ми текна дека нов е каналот и го верифицирав. Ајде, се тргна и прикладов уште некое видео. Океј. Се појави пак. Причекав. Денес пак прикладов неколку видеа и пак се појави тоа. Е, сега. Негде прочитав дека за новите корисници 15. Ете, порано беше 100. И на Quora има расправа и за тоа. Ајде да видиме нешто што пиши таму. Па може ќе донесеме некој заклучок. Еве ја Quora. Еве, еден вели дека дозвола 30 видеа. Добро. Друг вели дека, ете го, ова истото сценарио што го реков јас, дека клавал до 100 видеа претходно, а после два дена му намалиле на 15. Чекај се, кога беа тие објавени? Тоа беше објавено во 2021. А, и другото беше 2021. Сега, и овој од 2022 па вели дека две видеа може да поставува. Еден па пред 6 години вика дека поставувал 50 видеа и не му дозволуваат повеќе да објавува. Па еден пред 3 години вели дека немало лимити. Најверојатно изгледа 15. По тоа што читам, по тоа што го видов. Значи, од 100 на 15 е префрлено. Ако е така, реално. Нема некоја конкретна информација да се најде. Јас мислам дека 15-тина ќе дае, а може и помалку. Ама па реално, ако видиме, може да е повеќе од 15. Сител, на пример, кога ќе наака видеа, еден куп, околу 20, 20 и кусур. Чудно е стварно. Пошто реков дека Сител клава повеќе видеа, баш ќе имаме да избереме колку видеа во еден ден има поставено. Да видиме врз база на тоа дали ќе имаме некој одговор. Значи, во еден ден 27 има клаено. Може да е околу 30, како што има напишано онај. За крај на ова видео, најверојатно се движи бројот од 15 до 30-тина видеа негде. Мада, и тоа не е сигурна информација, оти нема некоја инфо конкретно да се најде. Дури ни во YouTube Help. Чао.